Министерот за внатрешни работи Панче Тошковски гарантира фер и демократски избори. Тој во интервју за Радио Слободна Европа вели дека преку механизмите кои ги има на располагање МВР ќе направи сѐ што е во негова моќ двојните избори да се спроведат во најдобар ред. Тошковски се сомнева во потегот на власта, која на само неколку денови пред тој да застане на чело на МВР постави нов началник на СВР Тетово, а нему не му беше дозволено да го смени. Техничкиот министер во МВР откри дека добил гаранција од тетовскиот началник дека ќе има мирни избори, но превентивно најави засилено полициско обезбедување во Тетово и Гостивар за време на двојните избори. Механизми се да во рамки на одредбите од законот, кои што се насочени кон овозможување на соодветни предуслови, сториме сѐ што е во наша надлежност за да имаме фер и демократски избори. Односно, максимално да го појачаме тој дел таму со полициски службеници, да побараме поддршка од нашите меѓународни партнери. ОПСЕ и ОДХР исто така изразија огромна загриженост за овој факт. Тој дел ќе биде особено покриен со набљудувачи од нивна страна. Тошковски категорично ги одби обвинувањата за руско влијание во неговата партија. Константните обвинувања од СДСМ и ДУИ дека ВМРО-ДПМНЕ е против Европа, тој ги нарече несериозни. Ќе говорам во однос на ВМРО-ДПМНЕ, тотално е несериозно и крајно е политиканство, крајна злоупотреба политичка е да ВМРО-ДПМНЕ биде обвинувана во оваа насока. Знаеме дека ВМРО-ДПМНЕ е првата партија во Република Македонија која што прецизно и јасно има дефинирано во својот статут каде се гледа себе си и каде ја гледа Република Македонија, а тоа е исклучиво само како дел од европското семејство и од НАТО алијансата и никаде поинаку. Политичките подметнувања за некакво руско влијание во ВМРО-ДПМНЕ, Тошковски ги оценува како предизборен обид за манипулација на граѓаните, со оглед на рейтингот кој што го имаат сѐ уште владеачките партии СДСМ и ДУИ.